моето предавање ќе се разликува малку од другите, бидејќи е, да речам, не се брзува за конкретен локалитет и малку е посложено и по-мегаломанско, да речеме. Јас дури спремив и текст за да не избегам од времето, но мислам дека атмосферата е таква што по-добро би било слободно да зборувам. Би почнал со големата преселба на народите. Сите сме ја учеле во основна школа, во средно и всушност можеме да речеме дека е префорсирана, бидејќи преселби имало секогаш, но од друга страна пак во денешно време археолозите се повеќе го критикуваат концептот на преселби и велат дека всушност немало толку преселби колку што ние учиме и преселбите не биле како што ние денес ги замислуваме, бидејќи немало сообраќајни средства. Така што луѓето за да се преселат од територијата на Украина денешна до Македонија, тоа не се случувало во текот на ниту на една генерација, туку тоа биле движења кои што со векови постепено се случувале и ние денеска и не можеме да ги разбереме. Јас ќе зборувам за една таква преселба, условно кажано. Поточно би било ако кажам постепено движење на одредени народи. Така би било подобро. Втората работа, ќе зборувам за индоарийците, еден термин кој не се употребува многу во нашава култура, почесто се употребува терминот индоевропијани, но индоарийци би било нешто по индоевропијаните, нешто поблиску до нас, за кој пранарод, условно кажано, имаме историски податоци. Така што имаме можности да зборуваме и врз основа на пишани извори. Индоарийците се лоцираат на подрачјето врз основа на лингвистички, археолошки, па во последно време генетски истражувања, се лоцираат некаде на подрачјето северно од Црното море и северно од Каспиското море. Овде имате сигнатури, додуше на англиски се, и ќе видиме дека денеска веќе има добри податоци, веќе и нема многу полемики меѓу научниците, што тука се случува со овој народ. И, например, вака се вели. Во 16-тиот, 15-тиот век се спуштаат една гранка од овие индоарици, се спуштаат во Индија, и тука во овој период се формира познатата, знаменита Ригведа, односно најстарите митови на индоевропските народи. Два века подоцна, од истата таа групација, се издвојуваат иранците, односно групата на ирански народи, и некаде околу 13-тиот век се смета дека се формира Авестата, тоа е нивниот митолошки систем, кој е делумно зачуван, а овој Ригведата е во голема мера зачуван. Она што нас не интересира е, што постојат веќе теории дека во тој период, некаде, значи, крајот на вториот милениум, една гранка на индоарийците оди на запад, на Балканот. И имаме тука неколку информации, тие не се се уште собрани, и ова што го кажуваме на ниво на хипотеза, но не е само моја. Еден интересен факт, најстарото име на Тракија е Арија. Што би било во прилог на оваа теорија? Еден од прилозите. Во рамките на оваа концепција, јас ја вклопувам и оваа мој мал придонес се надевам на оваа теорија, а тоа е една групација на народи, повеќе племиња, јас сакам да употребам термин етноси, неопределен, бидејќи кога ќе кажеме племе, одма мислиме на црнечки племиња, индијански племиња и така натаму. Значи, повеќе племиња од подрачјето на северното Прицрноморие, денешна Украина, Русија, Крим, во чие име го гледате коренот Синд, Синдос. Го спомнуваат многу историски извори, се реконструира нивното име врз основа на реката. Еден руски автор, многу знаменит човек кој е врвен за словенските јазици и другите јазици, го реконструира нивното име врз основа на индоарийското име за река, Синд. И вели дека таа река, Кубан се вика, дека всушност така се викала на нивниот индоарийски јазик, па овие според реката го добиле своето име.
И други реки во околните тие скитски народи исто така го носат тој корен синт. Е сега, а во индоарискиот и во некои други индоевропски јазици с и х многу често се мешаат, иако на прв поглед не се слични. И тука сега доаѓа многу интересен момент, што на ирански синт се вика хинт. И Прокопи, односно Прокопи Херодот, всушност овие синди ги нарекува хинди, или денес би рекле инди. И сега, тоа веќе личи на дилетантизам, на некоја нели жолт печат и така натаму. Но не е така, апсолутно. Откриен е надпис во Крим некаде, во кој се спомнува Индија. Но тоа не е земјата, туку девојка, односно жена почината, која се викала Индија. Така што овие работи одат во прилог на тоа дека всушност денешното име Индија, Хиндија, Хинду, доаѓа од Украина и од Јужна Русија. Дека индиците, ариците, доаѓаат од таму. Оваа теорија, веројатно многу одамна ќе била расчистена да не се појавил фашизмот. Фашизмот, бидејќи го злоупотребил зборот арици, толку ги исплашил луѓето и научниците, толку се згрозиле од тој систем, што го ставиле буквално под тепих. И еве едно 50 години, 30 години, не е пожелно да се зборува за арици. И сега, мојата статија, некој од моите колеги конзервативни, да ја чуе, шо ке рече овој сега, па, нешто нацизам, фашизам, нешто расизам, некој ке тера и така ната. Еве ги сега, хиндите или синдите во Македонија има неколку историски извори и неколку топоними и неколку етноними, називи на народи, кои се врзуваат за нашата територија. Нема сега да ги исполнувам, ги читате, Халкидик, островот кој беше Лемнос, Долна Струма во Грција, во Бугарија, и еден дури наот, едно спомнување на едно градче, место, во Скопскиот регион. Е сега, што би значило ова? Од каде, која е заедничката точка? Едната концепција, прво еве ги уште еднаш да ги видиме македонските и црноморските примери. Всушност, овие народи, нивното име, што би значило? Тоа се оние кои живеат покрај река, на река, речни народи. Како би можеле да ги поврземе овие сличности на две територии, бидејќи ова е огромна далечина? Едната можност би била некое движење или преселба постепена на некои северни народи кои патуваат на југ и се преселуваат на југ, што би било некоја прафаза на она што потоа ќе се случи во средниот век со словените, бидејќи и словените доаѓаат некаде од таму. Втората варијанта би била некое средно подраче, а бидејќи тојто топоним и етноним е познати на Долен Дунав, всушност од таму да се издвоиле две гранки, па едната отишла натаму, едната отишла наоно кај нас. Третата работа, дека може би тоа не е некоја преселба на народ кој така се викал, туку народ кој што кај да оди на тој јазик, ако се сели кај реки некој, го добива тоа име. Разбирате? Значи, не дека тие се викале синди уште пред да дојат, него дошле тука, на нивниот јазик река се вика синд, кај живеете вие, кај реките живееме, кој сте вие речни, и синди се навите. Интересно е што уште некои реки во Македонија можат да се протолкуваат на индоарски. Еден од најинтересните примери е Аксиос, Вардар, и Аксиос и Вардар, и наводното словенско име, Вардар, кое на словенски ништо не значи, и Аксиос значи нешто поврзано со вода. Аксиос би било, гледате, од индоарискиот Акши, значи црн, односно небел, што би соответствувало на нашето денешно матен Вардар. Значи не светол прозирен, туку темен матен Вардар. И црна река всушност е истото тоа значење го има. А на крајот на криштата, од каде знаеме ние
дали е Црна река Вардар или Вардар оди горе. Разбирате, две големи реки кои се спојуваат, кој решава која е реката притока, а која е другата. Не знам дали се размислувале на тоа. Две реки. Ние решаваме дека Вардар е оној горе што оди. Зошто да не е овој кон Црна, кон Деуриоп, што ни го кажа колега. Е сега што вели археологијата? Дали археологијата ги потврдила овие теории? Тешко е тоа да се каже, но еве индикации на во таа тема. Значи, во железното време на територијата на Украина најдоминантна култура е така наречената кобанска култура, според реката Кобан, Кубан. И еве ги предметите што ги гледате од таа страна и пишува, тоа се предмети од тој регион. Еве ги нашите македонски бронзи од истото време, се разбира, ја сега, има и различни предмети, ја сега не ви ставев 5000 предмети, оние што се навистина многу блиски и слични, ви ги покажувам, и сега тоа, знаете, пред лајци кога зборуваш, нив може да им биде слично, пред археолози може и не е така, но во секој случај, други научници веќе зборувале за сличноста меѓу овие две култури, и тоа е веќе дискутирано, само што во сите науки, знаете, новите иновации тешко се прифаќаат, бидејќи доминираат луѓе кои си го чуваат реномето, неќе да се испукуваат, па после да испаднат будали, одат по готови патеки, така што оваа теорија тешко поминува се уште. Вториот аспект се врзува околу погребувањата. Во овој период Северното Прицрноморие имаме еден обичај на странично погребани покојници, при што има интересна варијација, машките се легнати на едната страна, а женските покојници на другиот бок, што е не е баш многу честа појава. И еве, и кај нас, во тој период, имаме такви гробови. Ете, значи, уште една заедничка работа во двата региона. Херодот спомнува еден многу интересен ритуал, кој јас во последно време многу го форсирам, да речеме, бидејќи е многу интересен. Тој вели дека северно од крестонците, а крестонците гледате каде живеат, таму кај некои народи има еден необичен обичај. Луѓето таму, мажите, имаат по неколку жени, и кога ќе умре тој виден граѓанин, неговите роднини ја одбираат она жена која најмногу ја сакал и неа ја обсипуваат со пофалби, со хвалоспеви, фалења и потоа на погребот неа ја колат над неговата гробница и ја закупуваат заедно со него. А другите жени, негови, умираат од мака затоа што не биле најсакани. Сега тој му дава некој аспект на, нели, на чудно тоа. На тоа, но го кажува ритуалот многу екзактен. Во Бучинци кај Скопје е пронеден еден гроб на една жена која е осакатена со неколку удари во глава. И колегата Темов со другите колеги во соседниот гроб машки е најдена оваа секира која е ретка појава, ретка појава на оружје во гроб. И колегите мои заклучија дека се работи за еден таков обичај во кој жената е убиена со оружјето на мажот, но се ставени во гробов еден покрај друг. Има уште два такви примери најмалку, но досега археолозите не им обратија внимание. Тоа се женски гробови со оружје. Едниот е во Вергина, но од железно време, прекрасен женски гроб, богат, со еден голем меч и копје. И кај нас, едно копје железно во Беранци, во женски гроб. Јас, сега, мојата теза е дека ова се фактички уште наоди за тоа убивање на сопругата. Во тој случај, оружјето со кое е убиена останува на незиниот гроб како некаков ритуален пример. Сега немам илустрации за ова, но овој обичај на убивање на вдовицата заедно со сопругот го имаме во Индија. И тоа зачувам до денешно време, речи си. Денеска веќе не се практикува како убивање, но се прашува покојникот ритуално, свештеникот, го прашува покојникот, сакаш ли твојата сопруга да оди со тебе?
И потоа гата, а не сакал, добро. Тој вели, нека ги чува моите деца, доволно. Значи, еволуира ритуалот на едно вербално ниво само. Но, допред неколку десетици, стотици години, имало примери кога сопругата одела заедно со сопругот во гроб. Значи, уште еден таков пример. Во северните краишта имаме една многу интересна појава која е фасцинантна и многу е популярна, да речеме во популярните овие археолошки кругови. Тоа се, да речеме, љубовни гробови, би ги нарекле, но ги има во огромен процент во рамките на овие култури што ги спомнувам. Тоа се маж и жена погребани заедно во еротски пози. Исто така, оваа ситуација може да се, нарече како резултат на овој обред на погребување на сопругот и сопругата за во вечна љубов, која ќе трае вечно, бидејќи тие, нели, ќе одат на оној свет и вечно ќе бидат заедно. Тоа е всушност проклетството, затоа плачеле оние што не биле погребани. Оти тие вечно ќе бидат вдовици, разбирате? Односно, ќе бидат осамени. Ако вие верувате во бесмртност, ако не отидете со сопругот, шо ќе бидете? Осамена жена за вечност, разбирате? Е, сега, ние не сме вистински верници, ние не веруваме во бесмртност, затоа ни е чудно и вие, кога ви кажав за жениве, повеќето колешки и тука посетителки направи една фаца која што беше чудна, прилично. Значи, не верувате. Што друго имаме како индикатор? Имаме стели, односно камени споменици, кои се уште не се знае дали биле надгробни или прикажувале некои божества. Всушност, разлика меѓу божество и предок во минатото и немало. Така што наједноставно ќе кажеме, дека тоа се обоготворени предци кои станале божества. И еве ги имаме во многу голем број во Украина. Јас само 2-3 прикажувам од тука. Еве ги. Ги имаме во... одам назад. Во Романија. Имаме и во Бугарија, имаме и сосема близко до нас, во Калиште, и имаме во Уланци кај нас. Како што гледате, овие споменици се прилично слични, разбирате. Тие не се малку онака да наликуваат. Тоа се типолошки многу слични објекти. Сега, датацијата им е широка и тешко се датираат, и би можеле да кажеме дека и овие споменици се индикатор на некаква близкост на овие народи во тој период. Дали имаме извори историски кои би упатувале на некакво движење на некакви северни народи кон југот? Имаме и тоа, навистина, доста извори. Еден од тие извори се кимериците, еден многу познат народ во историјата, многу моќен народ, кој се појавил одеднаш, направил ршум на Блискиот Исток и потоа за стотина и нешто години го снемало. Се претопил, исчезнал, условно речено. Значи, тоа се кимерийците, кои еве ви ги датите, значи се спуштаат под притисок на скитите, го поминуваат Кавказ, ги напаѓаат големите царства Урарту и Асирија, кои биле царства со кралеви, со пирамиди, со престолнини, ги растураат, продолжуваат во Мала Азија, ја растураат Мала Азија, доаѓаат до грчките градови на брегот и ги освојуваат тие градови. И потоа губат од фригиците или од не заборев точно дали од фригиците или од ливиците, губат во некоја битка и потоа им се губи нивниот трак. Имаме индиции, значи може би се работи за истите тие народи кои во некои извори се нарекуваат кимерици, во други извори се нарекуваат кој знае како. Словените се еден глобален народ, ама кога дошле во Солун, како ги знаеме ние? Березити, војунити, сагудати, ринхини, струмјани, смолјани, така, тоа се разни племиња. Овие синди што ги спомнав, тоа се некои племиња кои може би припаѓале на една голема група на народи. Имаме индиции дека кимерици поминале и низ Балканот. Но таа теорија е се уште се разработува
Има докази, конкретни, сега би било премногу одење во детали, да ви кажам сега тие докази. Има еден град, тоа е овој Антандрос, гледате, кој се викал Кимерис во еден период. А и се врзува и со едоните, исто така народ кој што живел во Македонија. И тука сега една сложена работа, која ќе треба да се провери. Херодот зборува за еден исклучително интересен настан, кој ако сериозно го прифатиме, треба да ја смениме целата историја. Целиот концепт на европската историја треба да го смениме. Кој е тој настан? Тој зборува за тоа дека еден народ кој живее таму некаде у Бестрага, денеска би рекле слободно, бидејќи грците поим немаат за тие територии ништо, значи, дженем од уджум, што би рекле, буквално така, доаѓаат тие народи и кажува од каде доаѓаат, две девојки со петорица момци, носат дарови завиткани во слама, и доаѓаат на островот Делос, среде Егејското море, да носат дарови таму. Ајде, вие логично размислете. Како е тоа можно? Прво, кој е тој народ од денешна Москва таму некаде, сега да собере млади деца, девојки и момци, и да носат дарови во конкретно место, во Делос. Разбирате? Тоа значи дека тие народи знаат кај е Егејско море, знаат кај е Делос, знаат Аполонов храм. И тоа им значи нив нешто, и тоа не е нешто од него, многу им значи, што им праќаат луѓе до тука. И кога дошле во Делос, таму биле обсипани од, не знам, како свети луѓе, па тие девојки останале таму, знаете. Биле погребани, нивните гробови биле почитувани како светици, буквално. Во следната етапа не можеле тоа да го прават, па праќале дарови од еден народ на друг, нали, со аманет. Ке однесат и ке кажат, ве молиме, однесете го ова до следниот народ, па тој до другиот, и така даровите стигнувале до Делос. Од друга страна, грците спомнуваат и еден светец, Абарис, еве го господно, кој дошол од Хипербореја за да го обнови пријателството меѓу грците и хиперборејците. И потоа некои од грците отишле во нивниот храм таму. Разберете, ова се коси со сите наши ставови за тоа дека грците се цивилизиран народ, а тие горе се варвари кои ништо поима нема. Значи, тука нешто едноставно не се вклопува и тоа изворот на тие се грчките извори, разбирате. Е, во тие рамки, значи, би можело повторно се работи за некои прилично софистицирани, продуховени народи, северни, кои може би немале храмови и пирамиди, но имале јака духовна култура, кои дури ги фасцинирале и грците. Бидејќи Абарис бил сметан во Грција како еден, како да речеме, екзотичен светец. Да се вратиме на реките. Пајонците се народ кој што доминирал во подрачјето на Македонија, барем до доаѓањето на македонците од западниот дел на Балканот, и тогаш се случува една друга ситуација во која политички, а потоа и културно доминираат македонците. Пајонците биле големи почитувачи на реките и затоа ни зборува Хомер, бидејќи кога зборува за водачите на пајонците, секогаш го спомнува Аксиос како нивни предок, како заштитник, кога пајонските кралеви се борат со грчките јунаци, Аксиос им е нив помошник кој им дава сила и така натаму. И таму се вели дека тие се всушност деца на Аксиос. Тоа значи дека реката играла важна улога во духовната култура на пајонците. Тоа повторно оди во прилог на она што го зборувам, дека може би се работи за речни народи, народи кај кои реката била буквално алфа и омега. Еве го, значи Астеропај е создаден откако нимфата Пери Боја влегла во Акси и Акси ја оплодил со своите длабоки вирести, струи и така натаму. Е сега,
Слична ситуација имаме и во Украина, кај скитите. Таму гледате Бористен, тоа е локалната река, и значи неговата керка на реката стапува во полов контакт со нивниот Зевс, кој се вика Папај, и од нив се раѓа предокот на скитите. Значи, истата ситуација ја имаме и таму и тука. Во тој регион, народите, меѓу тие народи што ги спомнав, се спомнува и народот Таурис или Таурида, Таврија, целата земја се вика Таурис. Во Македонија имаме два топоними, поврзани со истиот корен, што значи бик. Едниот е Тауресион, кај денешното село Таур, според некои хипотези и родното место на Јустиниан, и второто е Дојран, кој старото име го има Таурјана, значи основата е бик, повторно. Има ли археолошки податоци кои би оделе во прилог на тоа? Прво да видиме како се прикажувале реките во античко време. Ова е океан, значи полузмија, получовек со еден рок на челото. Океан не е океан. Во грчката митологија океан е река, која го обиколува целиот свет. Ова е Зевс, да не мислам дека прескопнав, не. Зевс, кога ја пренесува Европа преку морето, се претвара во бик. Зошто па во бик? Ахелос, најпознатата река во грчката митологија, се прикажува исто така, со еден рок и во вид на човек-змија. Еве го, во неколку прилики, тој се бори со Херакле, гледате, од устата му истекува вода. Зошто бикот се идентификува со реката? Затоа што се поврзува со виталната течност, која дава плодност. Реката всушност и дава плодност на земјата. На тој начин се идентификува со машката витална течност, која ја оплодува земјата, жената и така натаму. И тој машки аспект е застапен преку единствениот рок на челото, фактички фалусен симбол на тој бик. Како што и денеска носорозите се убиваат, зошто? Заради рогот на носот, кој е афродизијак. Се смета дека лечи импотенција и така натаму. Еве ги сите тие богови. Кај пајонците, бикот игра огромна улога во религијата. На сите монети пајонски се појавува. Во стоби има еден куп теракотни фигурини на бикот. Пајонскиот владетел Дропион е познат по тоа што во Делфи порачал скулптура на бик, на познатиот бизон, пајонски бизон, кој се викал Монапос, значи диво говедо. Буквално див бизон живел во Пајонија, кој би многу бил почитуван од пајонците. Еве ги, и во римско време продолжуваат на монетите постојано бикови да се појавуваат. Добро, тоа е за стоби. Што е пронајдено во Таур? Па имаме една тврдина од рано византиско време. Има многу ситни мали наоди, но малку луѓе ги поврзуваат работите. На неколку километри од тука е пронајдена оваа многу позната скулптура, која го прикажува Дионис Таурос, Дионис бикот. Всушност го символизира Дионис жртвуваниот, бидејќи суштината на Дионис е христовска. Тој е бог кој умира, заради неговата смрт ние потоа ќе воскреснеме. Истиот концепт како во христијанството. И ова претварање на Дионис во бикче е всушност го кодира тој концепт на Дионис како жртва, кој ќе биде убиен. И таа глава, дали е случајно, најдена е на водно, кај село Јаволце, но тоа е на десетина километри од тука. Имала надприродни димензии, била едно 3-4 метри можда висока. И сосема е логично да се предпостави дека се наоѓала некаде тука покрај Вардар, и во некое светилиште, и некој ја украл, ја носам негде, па ја оставил, па го убиле, кој знае како, во некоја нива е најден. Дали имаме фолклорни примери кои би упатувале на тоа? Има и тоа.
да не верува човек, но во Македонија и во Србија се до денеска зачувани преданија за некои демони кои живеат во реките, кои се лоши и добри, кои, не знам, даваат улов на рибарите, ако влезеш натре во некое незгодно време ќе те удават и така натаму. И особено интересно, што има магија за добар улов. Значи, рибарите, ако не им оди ловењето риби, ќе ги поканат жените да одат во ниедно време ноки, да влезат во вода, да го поканат со стапче, да удираат по водата, да дојде водниот демон и да води љубов со нив. И ако води љубов со нив, од тогаш натаму ќе му тргне уловот на рибарот. Значи, го имаме тој аспект на плодноста од пајонците, што го кажавме. Е, такви преданија се зачувани и во таа целото. За жал, од последните, да речем, остатоци на тие предавања, во кои веќе се губат деталите. Такви преданија има и во Дојран. Буквално е забележено дека рибарите, ако сакаат да имаат во Дојран улов, мора тој водниот демон да има со нив работа, со жените нивни. А како се замислувал тој воден демон? Во вид на воден бик. Значи, до пола е бик, до пола е риба, змија и така натаму. Дали имаме такви примери во Северното Прицрномолје? Имаме, таму имаме исто монети на кои се појавува истиот тој бог со рогови и се смета дека тоа е богот Бористен, Днепар, фактички, денешниот Днепар. И имаме и култови негови, и на монетите, значи, се појавува. И ете, тоа би била последната компонента која што би одела во прилог на овие релации за кои зборувам. Благодарам.